Добро вечер, се вклучувам повторно, зборувам за една спортска актуелна тема која се одвива деновиве, имено станува збор за ЕПА во карате во Ерменија, во Ереван, каде учествуваат сите држави, мислам, скоро сите држави од Европа, со исклучок на некои кои се под санкции и ембарго и некои кои уште не се официјално признати, а тие треба да бидат признати. На кои учествувавме ние, но за жал не освоивме медали. Ова е една од шансите на кои се бара пласман на Лој Лос Анџелес 2028. Ние треба секоја една шанса во секој еден спорт да ја користиме максимално, со цел да имаме колку е можно повеќе спортисти, колку е можно повеќе спортови, колку е можно повеќе спортисти на Лој Лос Анџелес 2028. За жал немавме ниту пренос на телевизија, за разлика од скоро сите соседни држави наши, не правиме муабет за регионот и Европа, па дури и некои воневропски држави вршеа пренос. Телевизии од воневропски држави вршеа пренос. Јас кога зборував на почетокот за инвестирање, вложување во спортот, кажав дека треба и во каратето ем да се инвестира, да се стимулираат децата, да се натпреваруваат, да учествуваат и не само да учествуваат, туку и да победуваат, да има пренос на наши телевизии, на наш јазик, секој успех да биде ценет, награден, но тоа да биде стимул за основа на идни успеси. Да се надеваме дека во иднина ситуацијата ќе се подобри во секој еден спорт, па и во каратето. До тогаш, поздрав!